Многумина го празнуваа продолжениот велигденски викенд, но не и полицијата, која продолжи со засилените сообраќајни контроли. Тие, за жал, уште еднаш ја потврдија ниската сообраќајна култура и честото непочитување на сообраќајните правила. И покрај засилените полициски контроли, граѓаните продолжуваат да го кршат законот за безбедност во сообраќајот. Во текот на изминатиот викенд напишани се повеќе од 2200 казни, од кои над 1000 се напишани заради брзо возење. За брзо возење, освен со парични казни, дел од возачите кои возеле со над 50 километри на час над дозволеното на отворен пат, ќе одговараат и кривично за безобзирно управување на возило. Кривично ќе одговараат и возачите кои беа фатени со алкохол повеќе од 1,5 промили, а овие денови фатени биле повторно и голем број на возачи кои управуваат возила без воопшто да имаат дозволи. Заради неправилно паркирање евидентирани биле 308 прекршоци, 1018 за возење со брзина поголема од дозволената, а дури 254 учесници во сообраќајот управувале возило без возачка дозвола. 66 возачи се отстранети од сообраќај заради возење под дејство на алкохол, а изречена е 21 санкција за минување на црвен семафор. По однос пак на законот за возила, од сообраќај се отстранети 60 возила, од кои заради техничка неисправност 13, а заради неважечка сообраќајна дозвола 47 возила. Овој период казни добиле и мотоциклистите кои возеле без кацига, а казни се пишувале и за возење без појас и за користење мобилен при возење. Од МВР велат дека сообраќајните контроли продолжуваат и следните денови и апелираат да се почитуваат сообраќајните прописи со цел да се зголеми безбедноста во сообраќајот.